Саркофаг од Исак Хаџи и Стихови на една водолија од Жарко Миличевиќ се двете нови книги поезија кои денеска беа промовирани во Штипската библиотека Гоце Делчев. Авторите стиховите ги напишале додека ја издржуваат својата казна затвор во Казнено-поправниот дом затвор Штип. Жарко Миличевиќ вели дека во неговата книга можат да се прочитаат личните ставови на животот, раѓањето, смртта, но и на неговите идеи. А напишана е, значи, во затворската установа во Штип. Она, додека доаѓа инспирацијата, како што доаѓа инспирацијата, така и го пишеме на хартија, нели. Мотивот беше, значи, можеби личниот катарзис преку кој што минував задните неколку месеци и години, и така, дојде инспирацијата, смртта на мајка ми, грешката во животот. Најголема инспирација ми е љубовта кон животот и љубовта кон непознатото. Првите стихови ги напишал во шесто одделение, а ова му е прва издадена книга. Директорот на затвор Штип Мики Тодоров вели дека идејата да се издадат стихозбирките на осудените лица Исак Хаџи и Жарко Миличевиќ се иницирала откако во нивната установа своите дела ги промовирал познатиот писател и драматург Трајче Кацаров, кој им дал поддршка. Целта е подобра ресоцијализација на осудените лица и овој настан е токму како придонес дека осудените лица, покрај тоа што им е оневозможено движењето или ограничено движењето, дека можат во своите денови, додека се во затвор, да ги истакнат своите способности кои што ги имат. Целта е, пак ќе повторам, ресоцијализација на осудените лица, а со тоа и да го намалиме повратништвото помеѓу осудените лица. Промотор на двете стихозбирки, напишани од осудениците Хаџи и Миличевиќ, беше Трајче Кацаров.